Иако струјата на голема врата влегува во автомобилите, љубителите на октаните може да здивнат. БМВ ќе произведува бензински мотори најмалку уште 30 години. Тоа го кажа шефот на развојно-истражувачкиот центар на марката Клаус Фролих, кој сепак изјави дека сите мотори нема да опстанат. За сега судбината е запечатена само за големиот В12 агрегат од серијата 7, кој за две-три години ќе потклекне под новите еколошки стандарди. Неговото производство е скапо, а БМВ продава едвај неколку илјади автомобили со него. Се разгледува иднината и на моќниот 4,4 литарски битурбо В8 од М5, кој ќе биде заменет со хибридизиран шесцилиндричен мотор. Што се однесува до дизелите, тие веќе се на листата на одстрел. Набргу ќе биде исфрлен топ моделот со четири турбокомпресори, но и трицилиндричниот 1,5 литарски мотор од Мини Купер. Фролих уверува дека другите ќе останат уште дваесетина години, но тешко е да се поверува во тоа. Истовремено, од Минхен стигна и вест дека престанува производството на хибридниот И8. Замислен како наследник на легендарниот М1, тој ни одалеку не ги достигна неговите славни моменти и после шест години оди во пензија. Нарачките за него прекинуваат во февруари, а на наследникот ќе се чека до средината на деценијава.